Дупката од 19 милиони еврима во вториот пензиски столб го натера МВР да го ангажира најдоброто што го има во потрага по непознатиот сторител. Сигурно погодувате, се работи за Алфа и Буби. Па не, пази, ја мора да те научам да знаеш нешто околу столби. Значи имаш коренски, имаш јонски, имаш дорски столб и пензиски столб. Ој, знаеш ли како столб? Па брат, овој како картонски величе, ти кажа. Дај да виж, ей. Глеј го. Фори од пегарско, ти се, ей. Шуплив е овој, бе. Шуплив, сите се шупливе, Буби. Стубот ја отсликуе државата, Буби. А од кај знам ја толку историја, знаеш? Од кај знаеш? Е, нимал планет, бе, брат. И да, да, гледаш ти, ени, бе. Имам видено дома дека имаш гледано. А добро, па тоа шкај ни се пензиите, ако е празен. Еве, Буби, како вика, знаеш? Како е? Непознат сторител на англиски, знаеш? Не знам. Дефендер нешто, како беш? Буби, Дефендер е джипот што го возиме. Значи, ова де е непознат. Unfamous. Unfamous, бе, да. Offender. Непознат, точно. Да, така е. А добра, дуј да не се случаја, нели викаа дуј? Немој, Буби, молим те, немој. Знаеш какви се лигави тие? Одма ќе почат тужби, мужби, не ги спомине. Молим те, немој. Осетливи се, знаеш какви се. Е, да, ќе тужат. Еј, што мене, бе? Е, овие ти се тие модерни активисти, те стубови гушкаат, дрва гушкаат, не го разбирам ни ја, е. Овој доеѓа, он го држи стубот на демократија во држава, активист. Треба му викнеш со пендрагот, ќе дое татко му тепат активисти. А што да му правам? Е, треба дое татко. Ова сте, онека кмиши овдека. Будал. Тоа е. Не, во несу те праша, ти пушиш ли, бе, Буби? Не, бе, дишам. Gracias a nuestros héroes Alfa y Bubi. Ahora seguimos con las noticias. Alejandro.